Што е клучното што треба да се направи според вас, еве, против, нели, вака поставениот поредок? Да се организираме. За мене тоа е клучното. Да се организираме сите во организации, здруженија, иницијативи, да пратиме што се случува со веќе постоечките иницијативи, да ги поддржиме иницијативите, да ја развиваме, она што исто така е многу важно според мене, да ја развиваме, еве, барем ние со преку ваквата работа, критичката мисла кај младите. И многу ни треба младина која што ќе е способна критички да размислува и да ги анализира проблемите. Очекувањата треба да ги сведиме на нашата најблиска околина, значи таму кај што објективно можеме да делуваме, да разговараме со луѓето околу нас, да ги разбираме нивните потреби, да се учиме еден со друг, за да после тоа некако се разгранува пошироко. Значи, за мене секогаш очекувањата се и такви, така иницијативите функционираат. На нашата најблиска, што можеме да направиме за нашата најблиска околина, да ја направиме подобро место за живеење. Организирањето е дел од ова, организирањето е дел од освестувањето, значи ние на кога се организираме, така ние клаваме во функција некои принципи, така тоа што го спомна Елена, да не го репродуцираме тоа што ни смета, да не го репродуцираме насилството што го осеќаме на работа или во други сфери од животот.